Откако за време на конститутивната собраниска седница на 27 април, пратениците на ВМРО-ДПМНЕ интонираа македонската химна, пратеникот на БЕСА, Зекирија Ибрахими, рече дека во салата треба да се слушне химната на Албанија. Потоа тој застана на собраниската говорница и почна да ја пее албанската химна, а пратениците Албанци станаа од своите столчиња и му се придружија. Интонирањето на албанската химна во највисокиот законодавен дом во државата ја зовре целата ситуација, имајќи во предвид дека надвор од собранието илјадници граѓани протестираа против така наречената Тиранска платформа, за која сметаат дека е опасна за опстанокот на државата, но и против избор на претседател на собранието која поддржува оваа платформа. Еве што точно пееше Ибрахими од собраниската говорница. Химна на Албанија, химна за знамето, позната под името „Обединети под исто знаме“. Од војна се воздржува само оној кој се родил како предавник, а оној кој е херој не се плаши, тој гине, умира како херој. Оружјето во нашите раце ќе го држиме, бранејќи го секој агол на нашата татковина. Нашите права нема да ги предадеме. Овде за нашите непријатели нема место, дека нациите ќе исчезнат од земјата, но Албанија ќе живее. За неа, за неа се бориме. Ибрахими тврдеше дека химната на Албанија ја пеел, затоа што претходно пратениците на ВМРО-ДПМНЕ ја пееле химната на Македонија, бидејќи они имаат своја химна.